На почетокот на ова интервју, ќе го замолам мојот соговорник Борче Грозданов да се држиме јуначки и да го истераме овој разговор без капка солза. Може ли да го одржиме тоа ветување? Ќе пробам. Ќе пробам, најверојатно ќе може. Велат дека човек е онолку богат колку што има пријатели, но јас би рекла дека е онолку богат и вистински богат доколку зад себе остави сеќавања по кои што ќе се памти. Па да, тоа и ми беше примарната цел, да оставам едно завештание кое идните генерации, дури и оној кој не го познава Васил Шишков и легендите Шишкови со татко му заедно, да им оставам едно завештание кое кога тогаш ќе биде прочитано, кога тогаш ќе биде осознаено, кога тогаш, бидејќи книгата еднаш се отворили, останува секогаш отворена. Тоа ми е надешта дека, и тоа ми беше целта, дека споменот мора, треба и мора да остане. Треба и мора да се држиме до него, за да тераме понатаму. Кажавме, всушност, Борче Грозданов кажа, дека ќе зборуваме за Васил Шишков. Васил Шишков во разказите на Борче Грозданов. Васил Шишков ни сперото на својот пријател Борче Грозданов Пандур во книгата Патникот, но не без причина го правиме ова интервју овде на ова место. Во моментов тука работи театар Комедија, до пред извесно време тука беше театарот, Македонскиот народен театар. И зошто токму на ова место седиме? Затоа што се наоѓаме пред легендарното театарче, кое повеќе за жал го нема, ова зад нас. И јас сум лоциран токму на местото каде што Шишков најчесто седеше. Имаше една маса и за жал или за среќа негова, и, па и наша, беше најчесто сам. Една од последните негови живи фотографии беше токму на ова место. Значи, ова него му беше и биро, и канцеларија, но и дом, маса за јадење и се. Значи, театарче му беше се, заедно со театарот МНТ. Значи, тој и буквално има спиено овде, во овие простори, не знам точно каде, во некој од овие простори. Тој има живеено овде. Тој живееше за театарот, него мната му беше Македонија. Еве сега, по ликот на античкиот теспис, во моите кучи, има сам сите беспротни глави, без кои ни една цивилизирана нација на овој свет не може да живее. Во моите кучи, има сам сите ликови на од памти век до денес. Него мната му беше дом. И него цел живот домот, кој го имаше па го снема од некои само него му својствени и познати причини, за кои сега не би отворал тема, но апсолутно домот му беше овде. Тој имаше, не знам, малку јавноста знае, имаше можност да се всели и буквално во свој дом. Но не го дочека тоа. За жал, го паметиме сите Васил Шишков, таа грамада на сцената на Македонскиот народен театар. Не знам дали е проклетство или е среќа, не знам што да кажам, да се биде Шишков и навистина не сакам да избликнува тага од овој разговор, но некако таа се наметнува природно. Само по себе, сентиментот е страшна работа. Еве да ви кажам, значи, јас 15-тина минути, стасав 15-тина минути пред интервјуто, само што гледав кон затворената врата од што води кон гримиорните од бифето, па ми навираа спомени и раскажував на мојата сопруга. И во меѓувреме ми се јави една пријателка на која и реков, ајде сега иди не пукни. Значи, сентиментот е опасна,
но и пожелна работа за да се задржи споменот, она предходно што го говорев. Навираат спомени. Всушност, Патникот е и таква книга. Книга во која што спомените кои што ви навирале се во зборови преточени и во четиво. Така е, така е. Сите наши смеи, кавги, најчести кавги беа околу, за и околу театрот, за и околу уметноста, за и околу неговиот дом маната, кој јас понекогаш свесно и намерно го напаѓав да видам до кае. Но тој упорно се држеше до тоа, а тагата јас би ја заменил со една меланхолична насмевка во однос на она проклетството на Шишкови. Не е проклетство, знаете ли зошто? Јас сум убеден, порано викав само мислам дека, јас сум убеден дека малиот Шишков или Васил Шишков го трасираше својот пат само да стигне до таму кај што е сега, заедно со неговиот татко. Колку години во раскази има овде ваше другарување? Започнато е од едно анекдотско патување и летување во Охрид. Значи, тоа беше 2005 година. Ја завршив во август, а овде опишува јули. Значи, точно 10 години некој распон има. А и пишував и за, има еден расказ Тато и мама за неговите девојки и така натаму. За да покрај нашите случки и анекдотски и плачки и кавги да се осозна и душата на Шишков. Ако од некаде не гледа, знаете дека е многу горд на вас, затоа што не е ова единствената работа што сте му ја посветиле нему. Не се само овие раскази, и ваша поезија има посветена на вашиот другар. И еве случајно, значи, отворив на една страница и за крај на разговоров ќе прочитам еден пасус од еден расказ, се вика Улоги. Браво, јас грабчи шансата. Глеј сега, направи пак некоја глупост и испушти ја.